На предлог на Министерството за образование и наука, владата донесе одредби со сила на закон кој се предвидува основните и средните училишта во земјава, како и високообразовните и јавните научни установи, да организираат далечинско учење, односно учење од дома со примена на средства на електронска комуникација, и тоа се спроведува во овој период кога е прогласена ворена состојба. За овие новини во областта на образованието, денес на пресконференција информираше Министерот за образование и наука Арбер Адеми. Во изминатите неколку денови, за време на ова состојба за сите нас, се заложивме да понудиме мерки со кои едукацијата на младите ќе продолжи. Првенствено споделивме веќе изготвени бесплатни дигитални платформи, апликации и алатки за учење од дома кои веќе се применуваат. Паралелно започнавме и емитување на едукативна програма наречена ТВ Училница на каналите на Националниот телевизиски сервис Македонска радиотелевизија, преку која наставниците разработуваат содржини од наставните програми на учениците од 1 до 9 одделение во медиумскиот простор од 2,5 часа секој работен ден. За секоја лекција од секој... Во Струмица веќе функционира онлайн учењето. Основното училиште Никола Вапцоров сами изготвија платформа на која наставниците се задолжени да испраќаат програми по кои учениците од дома ќе ги работат домашните задачи. Ние, односно образованието, се уклучивме веднаш по насоките кои што ги добивме од Министерство за образование и наука, и нашето училиште преку нашата веб страна активно се вклучи, односно се уфатени сите ученици да следат редовно наставата преку нашето мото кое што е на нашата веб страна, сподели го знаењето. Адеми денеска посочи и дека Министерството веќе ги извести сите основни и средни училишта на оваа национална платформа за далечинско учење со апел до наставниците да се вклучат во пополнувањето на истата, и информираше дека до овој момент се имаат пријавено околу 600 наставници, а бројката од ден во ден постојано расте. Како што кажа тој, платформата ќе биде во употреба од утре, а за нејзина изработка се користени искуства од земјите во регионот, особено во Хрватска. Оваа платформа е изработена во сработка со Бирото за развој и УНИЦЕФ.